Два бона влегуваат у затвор. Кој да дојдете у Белград ве апсат, што е работава ве, леле ве ова. Драчево, 26 децембар, часот е 1 и 6 минути тат. Е лабаво и нормално. Сортиме камера. Ај. Ами кај не бе? Без маски сме ради тоа што вчера правевме тестови и сите сме негативни. Еве ги тестовите, ајде. Ако не сум се радувал на тест од факултет. Сум го чекал кон нова година. Како си спремен си? Спремен сум, меморија, имам цел албум. Спремен ќе го пееме по пат. Ириска за Марджија. Се упатуваме по автопат E75. Тераме Скопје, Београд, Беч и далје на запад. Морам да ви кажам, после колку време искачаме и идеме негде од држава. После година дена скоро, не, 10 месеци, вајле кој искочив од дома, мајка ми леген со вода истори. Ајде, нека иде работата, нека те, да тргне работата, е. Само да не врне по пат. Стигна сме. И карактерот тиде на нула. Може да се предпостави Мекдоналскиот. Карактер неаме сите, го изгуби. Сега да каже некој по едно пивце, дали ќе се напиеше што немаш карактер. За овака клима со гласа, одма, драга. Ај, чао, се јавуваме со наредни случувања, дешавки, патот беше тежок и снежен. И Тони сега ме снима, имам трема дека ме снима, Тони, ај, чао. И нормално, во точните часови, 23.05, се иде на термитологија. Термитологија е многу стручен предмет и тежок кој се изучи. И да објасниме кој е доцент. Ова е термитологија. Да. А но, ние имаме полеснителни околности дека јас сум доктор доцент по термитологија, Томислав Стаменковски Тофиловски. На вечерниот час, ова е вечерна школа, ќе испрезентираме и научиме неколку работи. Како се јадат смоки? Значи смоки не земаш 2-3, земаш поеќе. Јо, тоа како се јадат такви стаминарки, овие ќе јаде на раскови. И како ти јадат ваки, го бујат на крај тоа. Ало, тоа е? Тоа е, пазиме муавет, тоа е последна прича, тоа иде на крај. Иначе, ние сме многу страстни геймери и во моментот ќе играме Монопол. Ај, чо? Тонски, денеска шо се прави? Денеска се снима спотски. На? Кенски. Во? Белградски. Музејски. За селски, бе. И ладно, ладно. Многу ладно. Идеме сега да земеме. Шо? Да се загрееме. Да налием. Ке снимаме од 10 до 10 цел денски. Снимањето може да почне, драга. Леле, криминалец. Ати ги скупаш. Значи, идеме да ги видиме како се спремат кунските. Леле. Види го кунот. Леле кунот. Леле кунот. Ефенди Населсан. Сен гюзел јок турбашка ѓом лезе. И убави сте. Леле. From the jungle. Леле. Леле. Ајде, тебе си леве боле. Ајде, може леве. Чекај, ја да застанам меѓу вас и ја да бидам убав малку. Еви женскиот да биде убав. Криминал. Камера ти стои, топ ти биде кошуљава како е ретардирана. Треќа страна. Леле, то нито искира, е. Леле, што набор. И јас сам следеќ. Јас и јас. О, еј. Кашто дио. Ја. Девојчица, треба прелз. Никак не е. Мейкап бај кенес. Мейкап бај кенес? Е, то чуја. Лично е персонал. Ајде да видиме кај ќе снимаме првиот сет, гужба пред гол. Да, а оре во завода ви гледате ту по фото. Покажете ја друго. Првиот сет ќе биде заводнички сет, така? Да. Ајде баба. Ко каза нова не ти давам да си идеш дома. Чекај, зашто светам волку и кажав и мене да ме нашминкаат, брат, не слушам. Не личи ова на ништо, брат, само вие да бидете убави. Ако изгледа? Брат, никак. Не.
Катастроф! Приемни сте, момци? Не. Тони како режисер. Да, ли иск? Чекай да видим. Смеки! И така трябва. Да, браво. Кај ти текнуваат, брат, вакви работи? Да, ми кажам сите покрети успоро, да сканеме. Сите покрети? Уджи, слово. Ей, како свети вака? Снима! Може да те прашам нешто, брат? Тони вика... Еве го! Браво го! Тони вика, брат, дека сите потези он ти ги кажува, брат. Дали стварно? Еве, вика да признеш. Брат, зашто му кажа, бе, да ти? Не снимам. Марио се наљути и нема да снимам. Што се мести се? Аха, за вакво, за да може да се чади, добро. Да. А кој му затворат? Аха. А, реците ми, зашто сте у затвор? Има нека посебна причина? Нема. Нема, добро. Ништо, знаат ключо? У затвор сиде без посебна причина. Yes indeed. А што да не? Што да не? Так ли ти? Па ја ој злифта. Ајде да видиме што ќе испеете на затвореничката. Или може и камера и њу? Може и камера и она, зато што ќе има две, пака, али... И у камеру, да. А друга ситуација? Значи другата затвореничка се шминка. Ова прв пат го гледам, у затвор затворенички да се шминкаат, ама... Еј, да, машко. Вие до сега имате ли видено затворенички кои се шминкаат пред да влезат у затвор? Ајде, де. Многу работи се гледат по прв пат. Е, сега е друго. Има по-голема атмосфера во келија. Друга затвореница не ја знала зашто е у затвор. Ја знаеш ти? Зато сме лепо. Ао, браво. Сад имамо разлог зашто су у затвор. Затоа немојте у Белград да сте уба, идете у затвор одма. Зандана. Е, може едно питање. Како се сналазите вас две на еден кревет? Така, видиш како сме ситни. Дарко, одакле си? Да ги видиме куни, Тони се пресляка. Тоа беше причали со Вања. Чекај, цензурирано. Што ќе носите се? Точе, леле. Скијање. Ја гол сум се родил, гол ке ме снимаш. Просто не снимаш бе пати. Чекај бе, вака да ве видам убави сте, нели сте убави? Кој е заслужен вака што се убави? Ја и моја колегиница Вања. Браво, свака чест за тебе и твоја колегиница. Вау, да? Точе, како фалцитија? Чекај да ти го снимам од... Многу си јак, ај на снимај. Е, стопире. Кун, што пише у денешниот вестник на Тајм? Дека Кенди е хит. Ааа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 аa. Ладно, драма. Тони прави склекови без раце. Како е могуче? Со што ги прави склекови? Кур. Со што ги прави Тони склековите ако ги прави без раце? Тоа е. Како иде брат до сега снимањето? Кажи ми брат, ти како иде снимање до сега? Не е што што изгледа. Значи, боље или по-лошо? Не, се е супер, само е напорно, што е нормално. Напорно. Значи, и овој спот се дава жртва за да се извади најдобро. И за своите фанови се жртвуваат максимално. А овдека имаме уште еден артист, DJ Шоне. Живели? Дали сте информисани? Лайк, шер, субскрајб. Све. GorillaTV.com.sve.najbolji. Ај чо. Први аутфит ја био изорсан. Сад, шта мислиш за твој втори аутфит? Што си смееш? Српски ми е мало... Како се... Добар ти е. Добар ми е? Па знам да ми е добар. Србичка Шекспир. Како се учеше текстот? Ова вечер бара Кенди, дај газ, дај газ, да се пипаме за темите, ме изгасна као ватра, ме однесе до свемир, Конечно и јас се појавувам во спот на... Конечно и јас се појавувам у спот на два бона. Ева, кај ќе лижеме лижачи. Кадар, снимамо! Ај, чао! Шо е бе, шо е? Заврши веќе, тоа е тоа.
kako je prošlo spored tebe snimanje? Fenomenalno, poslednje ove godine. Ajde, srećna nova godina. Nemanja, kako je prošlo spored tebe snimanje? Pa vidim da smo zadovoljni, pevali smo Jingle Bell, Jingle Bell. Tako je. Se skapaš me, ej. 12 sati snimaj, pusti mjestice ni praj. Okapav, se skapav me od snimajne. Ja snimaj, oni snimaj, i ovije snimaj, oni je snimaj. I mene mimo spotat. Znaš, to nešto za vam punte, to nešto da. Ja nešto gdje kažem, za pravi igrači. O, ne znam što bi kaže lepojke. Ja bi kažem, brat, pojke. Idem da spijem. Not the Stark, ima mnogo dobar. Poski u Belgradski. Alo, Belgradski. Alo, YouTubeski. Držte se, Candy šte gore. Držte se, mrški. Aj, čao. Ajde, vidimo se.